Зошто сексуалното насилство е се уште табу тема? Сексуалното насилство ќе остане уште многу долго време да биде таму тема ако продолжи игнорантноста кон овој проблем. Табу темите постоја затоа што не се споделуваат доволни информации со општата популација, не се разговара, не се отвараат овие прашања. Истиот случај беше со семејното насилство. Семејното насилство пред 20 години во Македонија не беше приватен проблем. Така, го знае, ако се случува во домот, треба да остане во домот и институциите не се одговорни да се вмешаат или да превземат чекори за да заштитат жртвата. Но по долгогодишната активност, борба на граѓанските организации, да ја покрене свеста за ова прашање, да едноставно им објасни, им доближи на државните институции, на полицијата и на Центарот за социјална работа, дека жртвите не смеат да бидат оставени сами, дека семејното насилство е обштествен проблем, а не е приватен, се покажа како е ефективно, значи покажа резултат, почна и самите, конкретно Министерството за труд и социјална политика да спроведува кампањи за подигнување на свеста, за пријавување, почна да се развиваат начини како да се заштитат жртвите, како да се казнат сторителите. 2015-та го имавме и новиот закон за превенција, спречување и заштита од семејно насилство, кој што еве сега со задоволство можам да кажам дека е уште поунапреден, односно веќе имаме нов закон за различни форми на насилство врз жени, каде што е регулирано и сексуалното насилство со сите негови форми. Но самото регулирање во ова е позитивен чекор што веќе го имаме во законската регулатива, но она што е следно за да следниот чекор и уште поважен е да институциите и односно професионалците од институциите се едуцираат како треба да постапуваат со жртвите кога ќе дојдат да пријават. Осудата, барањето вина во жртвата што таа направила, како се однесувала, дали била како била облечена, се прашања кои што не смеат да бидат поставени кога ќе дојде жртва да пријави сексуално насилство. Затоа што се развива на доверба, едноставно се обесхрабрува жртвата да го продолжи процесот. Затоа и многу често се случува во пријавите за силување, дури кога се почнат и кривични постапки и кога случајот ќе стигне до суд да се повлечат. Жртвите да се повлечат. Ставањето во фокус на жртвата и незината добросостојба и превземањето чекори да таа го надмине она што го преживеала, треба да биде во фокусот на постапувањето на институциите. А што се случува кај нас? Кај нас се случува сосема обратното. Нашето општество е многу повеќе сконцентрирано да го заштити сторителот, да особено доколку се работи за јавна, за лица на јавна функција или лица познато на јавноста, фокусот е да се заштити сторителот, а да се обвини жртвата дека таа нешто направила и дека таа била крива. Жртвата никогаш не е крива. Жената или девојката, без разлика, како ќе биде облечена, што ќе рече, што ќе направи, не заслужува како не заслужува да биде нападната физички, сексуално, психички или на било кој друг начин. Нашите институции не превземаат навремени реакции. На жал, во државата има и на достаток на специализирани сервиси за поддршка на жртви, особено на сексуално насилство. Ние немаме посебни советувалишта кои што ќе може да работат долгорочно или на надминување на траумата и отпочнување на нов живот, во смисла прекоградење на нови интимни партнерски врски. Особено што ако земаме предвид дека силувањето во брак или силувањето од интимен партнер е најмногу застапена форма на насилство. Тоа е тоа што нашето општество го наметнува дека жената е тука да ги задоволи потребите на мажот кога тој ќе посака, без разлика дали дали таа во тој момент го сака истото. И тоа е силување во брак, и тоа е една форма што е непрепознаена кај нас и заради по која што многу ретко се постапува, а тоа ја невозможува на жртвата да влегува во здрави интимно партнерски односи, да гради релации во кои што ќе едноставно ќе ужива и ќе биде среќна. Она што би сакала да го кажам е дека секоја жена која што ќе преживее некаква форма на насилство, сексуално насилство, треба да го пријави,
Нашиот закон ги регулира формите и сторителот мора да биде казнат. Доколку чувствува недоверба во институциите, добро е и може да се обрати во некој од граѓанските организации и заедно со представникот од граѓанската организација кој што ќе ги пружат помош и подршка, да го отпочне процесот. И тоа е добро да се направи во најскор можен рок откако ќе се случи насилството, затоа што, на жал, во оваквите форми, при оваквите форми на насилство доказите за многу кратко време исчезнуваат и после едноставно е многу потешко потешко докажувањето дека навистина тоа се случило. Така да навистина ги охрабрувам сите жени кои што преживеале никаква форма да се обратат, можат и во нашата организација, можат и во некои од другите организации кои што работат на ова прашање, и да ги и кај нас ќе ги добијат сите информации кои што им се потребни за она што би се случувало и секако ќе добијат целата помош и поддршка која што им е потребна.